професорот на Богословскиот факултет со неговата сопруга, господинот Павел Павлов, на Богословскиот факултет од Софија, заедно со хорот од на млади деца, семинаристи, кои што туку завршиле некои од нив, исто од Бугарија. Да ви заблагодарам на сите вас исто така, затоа што го учествувавте во ова големо тајноводство на овој манастир, а особена благодарност на неговото преосвештенство епископ Остобиски господин Давид, кој денес со нас го сподели овој празник на Преображението Господово и го даде сугубиот благослов, да имате и вие благослови да однесете во вашите семејства, во вашите домови. Бидејќи овој манастир е граден долги години, како што подобро вие знаете од мене, и многу луѓе се вградиле во секој камен од овој манастир. Затоа сметавме дека е прилика и време да им благодариме на тие луѓе кои се вградиле во овој манастир, некои од нив се покојни, а и посмртно ќе ја добијат оваа благодарница, но некои се сѐ уште живи и ги замолувам да ја примат оваа благодарница. Оние кои се покојни, некои од семејството нивни, замолувам исто така да дојде да ја прими оваа благодарница. Митрополитот Јован доделува благодарница на протоиереј Павле Лапоски. Отец на многу години да биде, да сте здрави и живи и уште многу добри дела пред Бога. Митрополитот господин Јован ја доделува оваа благодарница на Михајло Талески Кукун. Дали е тука? Господин Михајло, да сте здрави и живи, ве благодариме, ова да биде, да ве потсеќа на добрите дела кои сте ги направиле. Митрополитот господин Јован ја доделува оваа благодарница на Шула Талески Џамбазов. Дали е тука? Не е. Добро, вие ќе му благодарите од наше име, да сте здрави и живи. Митрополитот господин Јован ја доделува оваа благодарница на Крсто Топузовски. Имаме некој да ја подигне? Ќе му ја доделиме ние. Добро. Митрополитот господин Јован ја доделува оваа благодарница на сегашниот црковен собор при овој манастир и неговиот претставник Анастас Проески. Да сте здрави и живи и уште многу добри дела. Фала и понатака да продолжиме. Митрополитот господин Јован посмртно ја доделува оваа благодарница на Михајло Миленковски Ѓуро. Вие да сте здрави и живи и да ги продолжите добрите дела на господин Михајло. Митрополитот господин Јован посмртно ја доделува оваа благодарница на Тодор Тоше Проески. Вие да сте здрави и живи и секогаш за добри дела бидете подготвени, како Тоше, што беше. Митрополитот Јован посмртно ја доделува оваа благодарница на Никола Проески. Еве и на Никола му благодариме, да сте здрави и живи. Митрополитот господин Јован посмртно ја доделува оваа благодарница на Зоран Нечовски. Господ на помош да биде. Од живите, Ставре папа. Кој? Од живите. Од живите дојде. Ставре папа. А, ела, повелете. Помогнете. Помогнете му. Помогнете му. Да сте здрави и живи, благодариме многу. Добро, добро. Митрополитот господин Јован посмртно ја доделува оваа благодарница на Томе Талески. Вие да сте здрави и живи, да го продолжите доброто дело. Митрополитот господин Јован посмртно ја доделува оваа благодарница на Љубомир Илиовски. Да сте здрави и живи. Митрополитот господин Јован посмртно ја доделува оваа благодарница на Љубомир Станковски. Вие да сте здрави и живи, му благодариме на господин Љубомир. Здрави. Митрополитот господин Јован посмртно ја доделува оваа благодарница на Христаки Нически. Да сте здрави и живи. И вие да сте здрави. Господ. Ако не достигаат за некој, како што ми вели отецот благодарници, уште две ќе ги доделиме накнадно. Не знам зошто, каков недостаток е направен, меѓутоа тие луѓе се секако во одлуката и ќе се бидат накнадно доделени благодарниците.